неколку децени од изградбата ке се реконструира главниот булевар во Делчево, дел од регионалниот пат кон Бугарија. Согласно со проектот ке се реконструираат двата коловози од влезот на Делчево кај бензинската станица на Макпетрол во должина од 3,4 км до излезот на Делчево, односно красносницата на регионалните патишта према преминот со Република Бугарија и регионалниот пат према Пехчево и Берово. Инвеститор на работите е јавното предпријатие за државни патишта, а изведувач на работите е градешното предпријатие Гранит. Купната вредност на овој проект, на оваа реконструкција, на оваа инвестиција е 32 милиони 464 илјади денари или повеќе од половина милион евра. Доколку се се одвива според планираното, градешните работи треба да завршат за еден месец. Во меѓувреме финишираат градешните работи за изградба на патот Виница-Делчево преку село Бигла. Станува збор за пат во должина од 7 км, од кој 2,4 км се од Делчевска, а 4,6 км од Виничка страна. За негова изградба јавното предпријатие за државни патишта издвои 62 милиони денари.